Ја завршуваме посетата на Соединетите Американски Држави со значајна средба со државниот секретар Марко Рубио, на која уште еднаш ја потврдивме силната стратешка поврзаност помеѓу двете земји, заедничката заложба за регионалната стабилност, како и инвестициите во безбедноста и одбраната како сојузници во НАТО. Од секретарот Рубио, во името на американската администрација, добивме цврсто уверување дека нашето партнерство и сојузништво остануваат клучни, гледајќи ја нашата земја како значаен фактор за регионалната стабилност. Меѓу другото, разговаравме за следните чекори во рамките на стратешкиот диалог и меѓусебната соработка. Во духот на зајакнатото партнерство, поддршката од САД продолжува со засилен интензитет, особено во реформските процеси, зајакнувањето на демократијата, владеењето на правото и борбата против корупцијата. Во време на сложени безбедносни предизвици со кои се соочува светот, заклучивме дека е од клучно значење да продолжиме да работиме на одржување на мирот, стабилноста и просперитетот на глобално ниво.